тргнала од дома на пазар за да купи храна. Повозрасна жена починала откако градски автобус удрил во неа додека ја минувала улицата. Очевидец раскажува како се случил трагичниот настан. Повеќе од еден час лежи овде безживотното тело. Според информациите од луѓето, 10 минути по несреќата, таа се уште давала знаци на живот, но потоа починала. Немало никаква интервенција. За 5 минути требало да дојде итната помош. На местото на настанот дошла полицијата и екипа на судската медицина кои извршиле увид на местото на несреќата. Ky është vendkalimi ilegal ku sot në tregun e Gjelbërt në Shkup ndodhi një aksident rreth orës 12 ku pësoi një moshuar. Qyteti i Shkupit kishte kërkuar që ky vendkalim të mbyllur, por kërkesa e tregtarëve ishte të mos mbyllet, ja që sot pësoi një moshuar. ТВ-21 контактираше со општина Чаир за несреќниот случај, но таму велат дека за овие пропусти одговорноста ја има град Скопје. Од град Скопје велат дека презеле иницијатива за затварање на овој илегален пешачки премен, но пазарџиите излегле на протест поради ваквото барање. Ова не е прва несреќа на ова место. Во месец април животот го загуби 3-годишната Сенија Лјатифи која починала откако беше удрена од автомобил.